Рейков, драги мои, дека вечерашново ќе биде спектакуларно издание на Тумбафест 2024. И може ли да биде Тумбафест во Куманово, а да не се пее за Батко Ѓорѓија, за Стариот Мерак и секако покана да дојдеш во Куманово? И да, ова прекрасна дама, не ја оставивме на сцена да ни пее уште една песна, туку да и доделиме награда. И тоа не било каква. Награда за животно дело на примадоната на македонската народна песна Маргица Антевска. Нека трае аплаузот, а јас ќе ја поканам председателката на Советот на Општина Куманово Ивана Ѓорѓиевска да ја додели наградата. Повелете. Маргица, голема чест и задоволство ни е што сте вечерва заедно со нас и секако да бидете и во наредните години. Награда за животно дело на примадоната на македонската народна песна Маргица Антевска. И секако Тумбафест не би бил тоа што е, доколку не приреди по некој изненадување на секое ново издание. Затоа, сега на сцената ќе го поканам големиот пријател на Тумбафест. Човекот кој направи голем број хитови на фестивалот, но и воопшто на македонската естрадна сцена. Голем број од нив се обнародени, како што се Ти донесов млада невеста, потоа познатата Тинке Катинке и многу други. И секако, има ли нешто поубаво од тоа твоето авторско дело народот да го прифати како македонска народна песна? Да го поздравиме господинот Ристо Краповски. И тој добива награда за животно дело за тоа што и тој ја заслужува. Ристо, повелете. Секако и оваа награда ја доделува председателката на Советот на Општина Куманово Ивана Ѓорѓиевска. Почитувани мои кумановци, се наоѓам меѓу два човека што предпоставам дека многу придонеле во народната музика за Маргица Антевска. Сите кумановци знаеме за Крапче, тој ќе си каже, водителката ќе каже. Како што кажа водителката, не би било Тумбафест ако нема некакво изненадување. Мене ми е пред се чест вакви луѓе да удостојам, да им дадам една кумановска награда, награда за најубава хумористична и песна и препеана низ цел живот песна низ цело Куманово што и низ цела Македонија се ори. И ми е чест еве денеска да стојам до нашата Маргица Антевска и до Крапче и да дадам една ваква награда. Јаким, благодарам што ова година направи ваква спектакуларна манифестација и тоа на Кумановскиот площад. Јас морам да кажам една анекдота во духот на овој фестивал. Првата година кога ме покани да дадам едно вакво доживотно дело, затоа сега сум без штикли, нарамно, меѓу своји луѓе. Председателка на Совет се тумба на Тумбафест да даде награду на едного Ѓорѓита од Струмицу. Еве сега, нарамно, меѓу наши луѓе, на градски площад на Куманово, на своја, мислам дека се ќе си биде добро. Повели, Маргица, повели да се обратиш, а потоа, пријателот. И ја сака да не расплаче, и она гледам кај Крапчето, пошто смо ми емотивци, од нашу гинче да останавме сами. Благодарам прво на кого, не знам од која страна, прво на Обштината и градоначалникот и на Ивана, буквално. Потоа благодарам до организаторите на Тумбафест, до Драган, до Игор, чија е и песната, до сите вас, фала ви што ме испочитувавте. Ја сум народен и забавен пејач. Оваа година ми е 55 години од моето музичко творештво. Јас лани мислев дека, ама не е лани, него сега оваа година. Фала му на Господ, он знае како, до кога и колку. Па, годините нека се минат, грлото нека држи.
Фала уште еднаш. Фала на сите вас со љубов. Еве на Крапче да го остапиме. Он ми е другар, срце ми е он. Прво, добро вечер, Кумановци. Можу ја да кажу Кумановски, ама не, немој да ме викав после егејски Кумановац. Кад ке дојду у Скопје, викавме Скопски Кумановац. Кад ке дојду у Кумановац, викавме егејски Кумановац. Е сак, прво, огромна благодарност до организаторите, што ми окажаваа чест, но има две работи што мора да се кажат. 60 години ги газам овие даски. 60. Прва работа. Втора работа. 260 песни се на репертуарот на нашите пеачи, од моето перо. А најголема награда, која ќе ти дадат за животно дело, значи спреми се, Маргице, идемо си дома. Како е си? Е, нема да ви дозволиме да си одите дома, ке пеете. Ама, имам уште една огромна чест. Јас доле дорека седев, затоа не станав пред време, затоа што ми навираа солзи. Зошто? Гледам го Кумановку моју поје. Прашуваја се, кад почна смо заедно? Бре, бре, помина смо 22 години. От тога. Не, нечу да плачу. Само сакам да кажам, да се пее со МА, РК и МА, да пеа заедно. Уште тогаш, кога пеевме прв път, ми беше гордост што застанав до мојата сестра. А сега паче кажам, вие знаете песните, некои од вас беа со нас и тогаш и сега. И дај Боже, додека не отпатуваме онаму кај што треба, ќе си боемо цел ноќ кълнути се гинче. Е, тој остана батко Ѓоргије да се радуе. Маргице, ке те цуну, па Ратко нека гледа, па ако сака нека и цркне љубомору. И кога сте во друштво на вакви прекрасни уметници, ќе добиете и вие желба да запеете. Да запееме заедно со нив. Ќе ги поздравиме и секако ќе уживаме во изведбата на дуетот Маргица и Ристо. Ќе испеат една од најслушаните песни на Тумба Фест воопшто. Цела ноќ ти се кълну гинче. Цел ноќ кълну ти се гинче. Vam gore sto put si mi obećaja i sve si me izlžaja mnogo skitaš more đore ne te puštam o vam gore sto put si mi obećaja i sve si me izlžaja. O
beo. Ovoj put se klanu kino, neke piju crno vino. Nek me udri grom u čelo, od srk piju samo beo. Što piju i da piju gino mori, ja u dušu tu i te nosu. Što mu dušu ti me nosiš, vrata gore ke otvoru. Ako piju neka piješ, samo doma da mi spiješ.